Светлото на денот го здогледа новата верзија на Голф со ознака R. Оваа буква потсетува на многу зборови од автомобилскиот речник, но најмногу на рејс. А на што друго да асоцира кога ќе се види техничката спецификација? Каросеријата е пониска за 8 милиметри во однос на спортската верзија GTI во име на перформансите. Сепак, пред да се предадеме на техничката спецификација, мора да се напомене дека екстериерните измени, иако минимални, направени се со максимален ефект. Предниот браник е масивен и е во функција да обезбеди доволно воздух за моторот, додека на задниот дел доминираат четирите издувни цевки и големиот спојлер на врвот на петата врата. Каросеријата може да се нарача во три бои, од кои лапис сината металик е избрана за заштитна за оваа генерација на Golf R, а ја следат чисто белата и црната со бисерен ефект. Внатрешноста на Голф е радикално дигитализирана, што само ја потенцира технолошката ориентација на марката. Како што доликува на знаменосец, опремен е со Discover Pro и инфозабавен систем, 10-инчен екран осетлив на допир, а предните спортски седишта се украсени со кожа и на нив е извезено логото на моделот. Воланот е мултифункционален и се загрева, а преку синото копче R директно се активира профилот Race. Оваа изведба е најсилната од сите претходни пет генерации на Голф со ознаката R. За моќните перформанси задолжен е четирицилиндерскиот турбобензински мотор кој испорачува 315 коњи. Тој е способен да ја забрза каросеријата од мирување до 100 километри на час за 4,7 секунди и да постигне максимални 248 километри на час. Сепак, моторот не е направен само да голта гориво. Напротив, вентилите имаат варијабилна работа што допринесува на економичноста, не само на перформансите. Максималниот вртежен момент се постигнува при 2100 вртежи во минута и неговата крива се задржува до 5350 вртежи во минута, што дава константно високо ниво на агилност на моторот. Традиционално силата се пренесува на сите тркала преку новиот 4Motion со векторирање на вртежите и ново воведениот Vehicle Dynamic Manager. Новиот заден диференцијал ја дистрибуира силата помеѓу предната и задната оска и помеѓу задните тркала, посебно што значително ја подобрува агилноста, особено во свиоци. На ова не може да не се додаде присуството на електронска блокада на диференцијалот и системот за контролирање во свиоци. За традиционалистите опремен е со шестстепена мануелна трансмисија, додека со доплата се нуди DSG со седум степени. Вака наоружаниот Golf R оправдано ќе ја понесе гордоста што ја ветува оваа ознака.